Нов паркинг простор добиваат жителите во населба Осми Ноември. Просторот кој некогаш се користел како место за спорт и рекреација, по барање на жителите ќе биде пренаменет и ќе се користи како паркинг. Градоначалникот Иван Јорданов од лице место посочи дека населбата Осми Ноември веќе доби ново спортско и детско игралиште и затоа овој простор ќе биде преуреден како паркинг простор. Веќе извесен период се работи во населбата Осми Ноември, на улицата Енгелсова и на булеварот Јана. На барање на жителите се наоѓаме на простор кој што своевремено се користел како место за спорт и рекреација, но веќе подолг временски период, со оглед на тоа што на друга локација во населбата Осми Ноември се направи спортско и детско игралиште, а во наредните месеци покрај основното училиште Тошо Арсов ќе се изградат спортски содржини и игралишта за мал фудбал, за кошарка. На барање на жителите, просторот кој што своевремено бил користен за спорт и рекреација ќе се уреди да биде паркинг простор, целосно осветлен, проширен, за да ги задоволи потребите на жителите на околните стамбени згради. Во наредните денови екипи на јавното претпријатие Стипион ќе работат на уредување на просторот, како и осветлување на истиот. Во меѓувреме се работи на уредување на влезовите пред стамбените згради во оваа населба. Јавното претпријатие Стипион во наредните денови ќе работи на подготвителни активности за тампонирање и бетонирање, поставување на целосно осветлување на просторот кој што ќе користи за паркирање, така да, освен ова, како што може да забележите, се уредуваат и влезовите, пристапите до влезовите на стамбените згради, тротоарските површини, така да очекувам наредниот месец комплетно во населбата Осми Ноември да завршиме со сите предвидени активности и за уредување на тротоарските површини, за влезовите на стамбените згради, но и за создавање на повеќе паркинг простор. Во оваа прилика Јорданов истакна дека во тек се активности на терен во повеќе населени места во Штип.